Мерката за докуп на стаж кај граѓаните од Делчево и Македонска Каменица побуди голема заинтересираност, но досега во подрачната единица на Фондот за пензиско инвалидско осигурување на Република Македонија во Делчево решени се само пет барања, истакна раководителот Бранко Ангеловски. Останатите кои сакаат да го доплатат својот стаж или не ги исполнуваат условите, или пак сами се откажуваат, бидејќи до остварување на пензија им фалат многу повеќе месеци и години отколку што можат да си дозволат да платат. Имавме доста заинтересирани кои имаше желба да поднесат барање, меѓутоа не ги исполнуваше услови од овие наведени пет точки. А исто проблем е со кој се соочува Централниот регистар, многу се јава дека фирмата е ликвидирана, меѓутоа немаме ние од Централниот регистар решение дека фирмата е ликвидирана. Па некои осигуреници сами си презема иницијатива, си ги завршија сите постапки до крајот од судот до Централниот регистар, кои не се били завршени, па и на свој трошок, може да се рече. После се тие, у филијала Делчево се јавија пет барања, од кои три барања целосно си ги платија долговите, а две барања им се на 12 месечни рати. Друго што е битно, Фондот за пензиско инвалидско докуп на стаж и отпис на камати врши до 2008 година. Значи, после 2008 година, ове осигурениците и правните лица имаат ова работа само со УJП, со Управа за приходи. Голем проблем се јавува и кога корисниците на семејна пензија сакаат да доплатат за стаж на осигуреник кој веќе е починат, а истиот пред смртта не поднел барање за докуп на својот стаж. Тогаш наследниците на семејна пензија немаат право да покренат нова постапка. Но доколку осигуреникот пред смртта има поднесено барање, неговите наследници имаат право да ја продолжат постапката и да го платат придонесот според решението за задолжување на неплатениот придонес.